Како би ја дефинирале социјалната правда? За каква социјална правда можеме да зборуваме во Македонија? Прашање е прво дали можеме да зборуваме за некаква обшта правда, а камоли за социјална правда. Во тој контекст во Македонија социјалната правда и не постои, затоа што ги немаме основните начела на правдата воопшто во државата. Не може да зборуваме за социјална правда кога за основни проблеми кои ги имаат граѓаните секој ден сме соочени со броеви за донации, броеви за било каква помош на граѓаните кои што државата во нормално општество би требало да помогне. Тоа е само еден пример од темата за социјална правда. Не можеме да зборуваме за социјална правда во Македонија каде што и вработувањата и сите оние уставни права кои што ги имаат граѓаните се бират по клуч на партизирање, односно на партиска книжка, по клуч на познанства, по клуч на корупција и така натаму. Во тој смисол, тоа е само мал сегмент од она што можам сега да кажам, дека во Македонија социјална правда и не постои. Не може да зборуваме социјална правда. Каде замина младите и како всушност настана оваа ситуација? Битола во стварност е печалбарски град не од сега, значи тоа не датира сега овие денови, само овие години, стално бил печалбарски град и така е познат, меѓутоа во поранешните години луѓето кои се селувале од тука имале потреба за тоа затоа што животот им бил тежок финансиски и барале некаков излез од тука за да работат некаде и за да праќаат пари на своите семејства во Битола. И тоа така траело со години, со децени. Проблемот е што овие години луѓето покрај финансиските проблеми имаат и проблем со достоинството. Значи, многу луѓе од Битола, посебно младите, замина од Битола за да останат достоинствени луѓе, сепак. Затоа што ова што се прави последните години на владење во Македонија, на власта која што и сега, значи покрај тоа што ги осиромаши граѓаните и ги остави без основното човечко нешто, тоа е достоинството. И јас сметам дека голем дел од младите, вклучувајќи и мои познати пријатели кои што се интелектуалци, професори во различни установи, за да останат достоинствени замина во странство. И оно што сега комуницирам со нив, нивните размислувања се додека е вака, никогаш не би се вратиле во градот, што е жалосно за Битола, а од друга страна пак Битола, иако се оцелија во последните 5-6 години 20-30.000 луѓе, има наплив на некои нови граѓани кои што можеме да ги приметиме, кои што пак емигрирале од некој друго место кое што за нив Битола сега е некакво место солидно за живот, така што квалитетот на живот во Битола е многу уназаден во културолошки смисол, во сите пори на општество. Значи, од Битола не остана ни ба. Дали овие процеси за кои сега зборувавме, рековте дека не постои социјална правда и дека ги наведовте причините за иселиништво од Битола, се причина и поради пропаѓање, ајде да речеме, на економијата во Битола, затворањето на дуќаните, се повеќе се гледа низ чаршијата, затворени дуќани, катанец на врати? Значи, тоа не е случај само во Битола, но за жал Битола многу причини пропаѓа. Не е само иселувањето, значи не е само социјалната правда. Битола со новите текови, значи и геополитички, стана слепо црево во Македонија. Во Битола нема изграден ниту еден патен правец кој што води, иако Битола е најблизок град до Европска унија, значи на само 13 километри сме од Европска унија, немаме никакво поврзување ни со остатокот на Македонија. Може да замислите еден пат до Охрид се гради 5 години. До толку е Битола падната. А овдека поминуваше Вија Игнација, познатиот историски пат. Ако некој не се грижи за Битола, битолчани сами не можат ништо да направат. Сепак е потребна некаква стратегија за развивање на сите градови. За жал, Битола е заборавена, Битола е на маргините,
од разно разни причини, јас не им можел сада да кажам некакви теории, да заговори и така натаму, меѓутоа факт е дека некој намерно и го прави ова рамбитула, вклучувајќи и економските процеси, значи инвестирањето во битола, политиката која што се води во битола и она што вие го кажавте како резултат на тоа и иселувањето.